Воведување режим во сообраќајот за тешки товарни возила, редовно миење на улиците, засилени инспекциски контроли. Ова се само дел од мерките кои ги предложи Тетовската локална самоуправа за да се намали загадувањето на воздухот. Градоначалникот Арифи побара и владата да ја преиспита одлуката со која на Југохром му се дава дополнително време за воведување на еколошките стандарди. Овој документ, кој по усвојувањето ќе стане рамка за дејствување на општина Тетово, меѓу другото предвидува усвојување на план за подобрување на амбиенталниот воздух, исто така усвојување на краткорочен план за заштита на амбиенталниот воздух, постојано информирање на граѓаните и на јавноста за состојбата со воздухот, миење на градските улици и додавање на калциум, магнезиум и ацетат со цел на намалување на присуството на PM10 и PM2,5 честичките, засилен инспекциски надзор од страна на секторот за инспекциски надзор при општина Тетово, миење на улиците, особено во делот кај градилиштата, ограничувањето на времето за дотур на роба со моторни возила кои има дозвола за дотур до 8 часот наутро, создавање на режим на сообраќајот за тешки товарни возила, чија последна дестинација не е градот Тетово, како и други мерки и активности кои во краткорочен план ќе влијаат во редуцирање на загадувањето на амбиенталниот воздух, додека на долгорочен план ќе се создаде култура за постојано дејствување на превентивен начин и ќе влијае со цел проблемот на загадувањето да не се повтори во иднина. Советот го усвои и предлогот за формирање јавни претпријатија за јавен превоз и јавни паркиралишта. Со тоа се очекува да се намали користењето автомобили. Се смета дека сообраќајот е еден од главните загадувачи. Еве што мислат тетовци за овие мерки. Мислам дека ќе вродат плод и добро е што превзела такви мерки и беше време да се превземат. Екологистиве што се, прво нека видат позади Жито Полок што има таму прво. Од таму нека почнат, па ќе видат каде е загадувањето. Не може цел смет овдека се собира и се става позади Жито Полок и таму се пали и да не е само загадувач, само Југохром. Месечно два-три дена да не се возат возилава. И камиониве воопшто преку град, бидејќи тесни се улициве, да не се вози. И денеска концентрацијата на PM10 честичките беше висока. Околу пладне беа измерени над 250 микрограми на метар кубен, а дозволени се максимум 50.